Прашањето околу вметнување на бугарите во уставот е суверена одлука што треба да ја донесе самата држава, истакна денеска евроамбасадорот Гир, кој престојуваше во работна посета на општина Дебарца. Владата ја донесе одлуката со која се замрзнуваат цените на 11 видови овошје и зеленчук од 5 април. Зголемена безбедноста на патеката Канеоплаошник Лабино, деновиве се одвива активности за поставување на нова како и замена на оштетената ограда. Научни истражувања во пештерите во Националниот парк Галичица се утврдува состојбата на пештерските екосистеми. Времето утре претежно облачно со температура до 6 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.